Тутунарите се уште тактизираат и не го предаваат тутунот од минатогодишната реколта. Место во откупните пунктови произведените количини ги чуваат дома чекајќи повисоки цени, иако откупните фирми ги зголемија за 10%. Вака смета Јован Ерделанов, представник на Тутунското здружение од Радовиш, каде откупот тече со слаба динамика. Откупот оди доста тешко, а луѓето се незадоволни од цената. Цената е релативно ниска, има големи очекувања за некоја нова цена, но тоа не се деси. Луѓето уште го чуваат тутунот дома, уште не се носи во многу мали количини. Поголемиот дел од тутунопроизводството стои уште на сите луѓе во куќите дома. Годинава заради лошите временски услови преку летото, значително се намалени количините со тутун. Бите Чурлинов од Сдруженијето Костурани вели дека нема реакција од тутунарите на откупните ваги. Во Струмичко откупуваат 4 фирми на повеќе откупни пунктови. Тутунарите носат тутун и се цени исклучиво прва класа. Прва класа само ќе се отвори капакот, ќе се види дали да нема некоја ѓубре, нели? Оти се случува и тоа, а и сето оде во прва класа. Реакција нормално има нели цената, ама ние не можеме тука ништо да тоа, компаниите се приватни и ние не можеме да делуваме согласно законите. Како што вчера информиравме, тутунарите од Струмичко-Родовишкиот регион бараат поголеми цени пред се поради зголемените трошоци за производство, доколку сакаме и до година да имаме тутун по обработливите површини. Сметам дека цената не е како што одговара на квалитетот, е многу ниска, бидејќи трошоците за производство се зголемени 100%, почнувајќи од нафтини деривати, бензин, работна рака, струја што го нижиме тутунот, конец што купуваме и така натаму. Сметам дека тутунот требаше да биде откупната цена, до сега е 5 евра, со субвенции негде околу 6 евра, 6,5 изнесува. Јас сметам дека откупната цена требаше да биде 8 евра и со субвенции да биде некаде околу 10 евра. По притисок на тутунарите кои не ги предаваат произведените количини, откупните цени се зголемија за 10% договорените, а владата најави зголемување на субвенциите за прва и втора класа за околу 30 денари по килограм.